Министерството за внатрешни работи ја гарантира безбедноста на 8-мината опозициски пратеници, кои гласаа за пристапување кон уставните измени. Оттаму за Канал 5 велат дека пратениците не побарале заштита, туку полицијата одлучила тоа да го стори по своја проценка, по многобројните закани кои се упатуваат до дел од пратениците пред се на социјалните мрежи. Се преземаат соодветни мерки за гарантирање на безбедноста. МВР ја гарантира безбедноста на сите граѓани и секако на пратениците. Велат од МВР, откаде веќе поднесоа и кривична до јавното обвинителство за 48-годишен скопјанец поради ширење говор на омраза и загрозување на сигурноста на народните избраници преку социјалната мрежа Facebook. Ова е една од причините од утре во собранието да отпочне постапка за формирање на тело за помирување, што е едно од четирите барања на пратениците од ВМРО-ДПМН кои гласаа за уставните измени, а со кое се очекува да бидат опфатени токму и дел од народните избраници за кои течат судски процеси за настаните од 27 април. Од владата со став дека силно застануваат зад политиката на помирување, но дека немаат намера да се мешаат во работата на обвинителството и судовите. Извори од владеачкото мнозинство за Канал 5 посочуваат, оти суштината на ваквото собраниско тело е политичко и лично помирување помеѓу пратениците. Начините за неговото формирање, можните членови и како ќе се води процесот на помирување, доправа ќе бидат разгледувани. Од опозицијската ВМРО-ДПМН за Канал 5, велатот и прашањето ќе биде разгледано на извршени централен комитет во текот на оваа недела. Формирањето на собраниско тело за помирување го најави и премиерот Заев, веднаш по собраниската седница на која пратениците дадоа зелено светло за отворање на уставот. Ни собраниски тела, формирани работни групи, на кои што ќе седнеме и ќе најдеме начин за сеопшто национално помирување и простување. Во меѓувреме и дел од обвинетите за настаните од 27 април, кои тврдат дека се членови на ВМРО-ДПМН, ја прифаќаат подадената рака од Заев за национално помирување. Недвосмислено подаваме рака и го поддржуваме процесот на национално обединување. Простуваме за да ни простат. Тоа е во духот на христијанството. Бараме раководството на партијата да се издигне над своите интереси и да застане на чело на националното единство, бидејќи тоа се зборови кои се состојат во името на партијата. Се наведува во јавниот проглас на дел од обвинетите за терористичко загрозување на уставниот поредок. Тие го обвинуваат опозицискиот лидер за предавство. Тврдат дека Мицкоски им ветувал предлог закон за амнестија, но дека не го исполнил ветеното.